Иван Раденов активно се занимава со фудбал. Игра десно крило во фудбалскиот клуб Кожув. Одличен е во воздушните дуели и страф и трепет за противничките одбрани. На 12 години татко ми купи гитара и тој момент беше пресуден за моето понатамошно занимавање со музика. Почнува да пее со голема поддршка од татко му, кој исто така се занимавал со музика. Пак има многу празно место. Да, знам. Мора нешто да правиш. Чувам, извадиш шипка, трчаш со микрофонот, правиш. Да, да, така и планирам. Со мене во бендот и мојот брат кој свири на тапани. Исто така имаме поголема сестра. Заедно како тројка функционираме многу добро, значи се служуваме за се. Во бендот се согласуваме многу. Се осеќаме баш буквално како браќа сите четворица. А најчесто се расправаме во врска за избор на песна, тоа би било. Која песна и да ја одберат, на крајот публиката им возврќа со аплауз. А тоа му дава сигурност на Иван. Сакам да успеам на музички план и не гледам друга опција. Мора да успеам и ќе успеам. Се гледам како победник во македонски идол, како успешен пејач кој ќе остави белег позади себе. Thank you.
Ян се забавував исто како и на твоите свирки. Се забавував и јас. Прекрасно. Ајде сега да слушнеме што мисли стручното жири. Ау, ама сте озбилни. Ау. Па, Ивана, супер испеа. Ајде, Ивана. Аз за Иван. Вака, ова е песна која не може да ја фатиш од половина, ова се фати од почетокот и мислам дека го изнесе тоа точно така како што треба. Со секој од вас ни се потврдува изборот дека не сме сгрешиле во апсолутно ништо. За среќа, нашите гласови не одлучуваат вечерва, онолку колку што ќе им се допаднете на вашите гласачи и оние ваши фанови, толку и ќе одите понатаму, за тебе исто дефинитивно мислам дека треба да одиш многу понатаму. Иван Раденов, Јевгелија, што би рекол, Игор Джамбазов треба да се горде оваа вечер со тебе. Испеа фантастично, една исклучително тешка песна. Песна која што не секој пејач би си ја дозволил во својот репертуар. Она што би сакала повеќе од тебе да и бидеш поопуштена сцена. Телото нека зборува заедно со твојот глас. Впечатлит настап. Помалку мейкап за следен пат, бидејќи ти си убаво момче и треба да е малку подецентно. Стайлингот исто, ќе јас цело време го коментирам и стайлингот и вие треба да го искоментирате. И тебе те облакаше некој? На сите ги облакаат студентите. Тебе изгледа како да те соблакал некој. Игор, кој ги облака? Ти си бил пре... Ау, не, осото! Не, дека е осото. Све си мислам дека си имал нешто со кој ти го соблекле. Така некако имам печаток. Ти го зема. Не, не, колега, не. Не, не, аха, тоа е фората, кесо. А знаеш колку тоа некогаш знае да значи пејач да се чувствува по-сигурен на сцена? Поготово за една ваква песна, јас мислам дека да, има тоа ни право како да фали нешто плюс на тебе. И мислам дека тоа веќе стилистите во оваа вечер и сите наредни, тоа ќе го прават студентите на професор магистар Александар Ношпал, мисија Ношпал. Па ја не сум знал! При универзитетот ПОН. Па ја не сум знал, да. Факултет за бизнес и мултимедија насока моден дизайн. Моден дизайн, да. Инако морам и Ношпал лично да си го поздравам, бидејќи јас му ги... Тоа е личен креатор. Наравно. Не, баш мој личен креатор. Ама, сепак човек што многу го почитувам и ценам. Но да се вратиме на Иван. Иван. Многу сакам кога ми се смеете. Немој некој да не ми се смел вечерва. Ке ве утепам. Само нека се насмел. Ти подали од мене. Повели, Игор. Другарче, лексиката нема. Добар си? Супер. Добар. Ти беше еден од оние, морам најискрено ти кажам, од оние 20, за кои не дека ниевме некоја специјална тешка борба за да влезеш во тие 20, но ти беше еден од оние за кои јас лично мислев дека крајот му се назира некаде пред финалето. И сега гледам дека не сме сгрешили. Ти припаѓаш овде, пријателче. Јас да се облечам така како тебе, со бела мајчка шоферска и таква машина, ќе ме пратат за С. Бардовци подитно. Ама тебе ти стои, пријател. Одличен настав. Тебе кравата вака ти стои. Иван! Знаеш дека треба да ги подсетиме нашите гледачи да гласаат за тебе? Барем оние што се сложија со жирито дека имаш одличен настап и одлично се представи. Значи, гласете доколку го поддржувате Иван на бројот кој што го гледате на вашите екрани. Поддржувачи на Иван има и овде во публиката, а со нив разговара Ненад. Да, разговараме со поддржувачот на Иван. Јас до пред извесно време мислав дека Коста му е брат на Иван. Пошто сите аудиции заедно, кај помине Иван, таму помине и Коста. Исти сме. Исти во која смисла? Си личите да ме? Да? Ти си како поддршка на Иван, кажи ми како ти се допадна на настапот. Може ли он поеќе? Се штедеше вечерва или тамане? Иван стандарт. Најдобар како и секогаш. Не знам што повеќе би делал, мислам. Да додадеш во Гевгелија, кажи ми, има ли поддржувачи, ке гласат ли? Цела Гевгелија со Иван, а мислам и дека и пошироко.
Така. Ти не успеа да поминеш до овие мали концерти. Не успеав, да. Ама те чекаме следната година. Не чекате. Али, еве, Иван е тука. Ја би бил среќен да го гласате за него. Ајде, ке гласате. И да гласате.